Искористувањето на средствата од ИПАРД предпристапните фондови на Европската Унија, чиј јавен повик беше распишан деновиве, е повод Агенцијата за поттикнување на развојот на земјоделието, подрачна единица во Кочани, да реализира предавања кои всушност се објаснување за земјоделците како да ги користат средствата од ИПАРД програмата, но и да ги осигураат земјоделските стопанства од елементарни непогоди. Во петокот ваква средба се одржа со земјоделците од населбата Оризари, а средби со оваа проблематика ќе бидат реализирани во повеќе населени места во текот на оваа и наредната недела. Во салата за состаноци на општинската зграда во Облешево, утре со почеток во 12 часот, ќе се одржи трибина за користењето на ИПАРД програмата за помош во земјоделството, а ќе стане збор и за осигурувањето на земјоделските површини. Се очекува на трибината да присуствуваат голем број земјоделци од општината, со оглед на фактот што утре е пазарен ден во Облешево, па земјоделците ќе можат денот рационално да го искористат. Од останатите трибини со земјоделците ги најавуваме оние во Зрновци на 1 април во 19 часот и во Мојанци на 3 април во 12 часот. Средби со земјоделците се планирани и во Чишиново и Соколарци за 7 и 15 април со почеток во 18.